Директорот на Македонски пушти ден по протестите на неговите вработени ги прими во својата канцеларија за да разговараат за нивниот нерегулиран статус. Вработените го праша дали ќе имаат предност при вработувањето имајќи предвид дека со години работат како поштари, а при донеси не им биле платени бидејќи работеле под договор на дело. Според работното искуство што го имаме, кој има повеќе искуство, тој ќе биде примен. Тој има 8, јас и тој по 5 години работно искуство. Јас имам комисија и не можам да зборувам вака или онака ќе биде. Критериумите ќе ги одреди комисијата. Директорот на Македонски пошти вели дека не може да влие кој ќе биде вработен, но секако дека ќе го земе предвид работното искуство на тие што досега работеле во пошта. Ова се 249 вработени, а конкурсот е за 75. Не можеме да ги вработиме сите што се во моментов. Факт е дека нови работници не им се платјаат придонесите. Тие работат според бројот на пратки. 244 вработени со договор на дело во Македонски пошти со години чекаат да се реши нивниот статус и да добијат решенија за работа. Додека тие чекаат, пошта отвара друг конкурс за 80 нови работници, без претходно да им се реши статусот на тие што веќе се ангажирани таму.